Здраво, јас сум Кире Здравески. Со обуката започнав во септември месец, на 26-та група сум. Со се. А месечната заработувачка практично оди со напредокот. Но во Нормално. поглед на месечната заработувачка и до сегашната вкупна заработувачка, што би можеле округло да ми кажете и од ваш Па месеч, аспект? па сега дневно од 80 до 100 евра, значи околу 2000 евра збориме месеч. Сега може некогаш и повеќе да биде, некогаш помалку, ама тоа нормално не е. Тоа е до какви стати, колку ќе работиш, како ќе се погоди, значи има многу фактори кои се клучни за успех. Не е значи само дека ако напишеш 10 стати дека ќе успееш, или треба и работа и упорност и нормално тоа што се учи на обуката да се применува. Инаку, на крај или при крај, што може да кажеме, или за следниот, односно наредниот период, која е вашата цел за наредниот период? Па, целта во наредниот период ми е да работам со тоа што имам започнато и од тоа да живеам и да никогаш веќе да не се замарам со нормално барање работа и да работам за други луѓе. Здраво! Дали сте расположени да чуете нешто ново и интересно? Нешто што ќе ве разведри во оваа тешка и сива економска ситуација? Нешто што може би е крајно решение на сите ваши финансиски проблеми? Веќе десетина години работам на интернет и не планирам да го променам тоа. Поставувам своји правила, следам резултати и напредувам. Не сум работел за никого и не планирам да го направам тоа. Дозволете ми да ви помогнам и да ви го променам животот на подобро. Јас би сакал да ви го пренесам моето долгогодишно искуство за креирање на свој собствен бизнес и за работка на интернет. Која би растела од месец за месец, од година во година? Што всушност сакам да ви кажам и покажам? Направете свој собствен бизнес, независимо од скромните економски текови во Македонија. Престанете да работите 5 дена, неравно и да се радувате само за викендот. Ослободете се кога ви одговара и кога сакате. Создадете нешто оригинално и препознатливо, нешто свое, а воедно поврзете го со своето хоби и страст. Стекнете се со непроценливо знаење од областта на интернет маркетингот, акумулирано во последните 11 години. Работете кога сакате и од каде сакате. Вие го креирате почетокот и крајот на вашето работно време. Ова не е оглас за агент за продажба, ниту пак е оглас за агент за мрежен маркетинг. Ова е можност да основате свој собствен бизнес, независен и самостоен, и да го представите пред светска публика. Дозволете ми да ви поканам на една ексклузивна презентација, каде ти имате можност да се запознаете за сите детали и информации во врска со оваа несекојдневна можност. Бројот на местата е ограничен, и затоа ве молам сите заинтересирани да остават своји лични податоци под ова видео, за да ви известиме каде е точната локација и време на одржување на оваа бесплатна презентација на овој бизнес модел.